Ќе го смеси. И собата или ја? Раде, Раде го има! Раде, педер, и тебе те има! Буквално иста положба како што сме сега. Дем. Леле, леле, се расплака. Не сум reaction channel. Многу луѓе до сега ме барале да им реагирам на песните, на видеата, на порничи. Ја во принцип сум ги одбивал, затоа што прво сум бил заебан отпосле. Второ, мислам дека сум доволно креативен да си направам свој контент, а мислам дека на стварите на кои што сакам ја да реагирам не би ве интересирале вас. Али if you wanna give it a shot, следете ме на Instagram, објавив неколку кратки видеевца у стил на реакции, да ме видите мене у реакционо издање. Реагирам на доста кул срања. Сега правам исклучок за новата песна на ДНК, Јави ми, затоа што мислам дека комбинацијата на Панчо и Колен не може да ме разочара и дознав дека имало некое изненадување, тоа е све што знам, идам да глеам. Мислам дека треба да си го патентираат овој звук. Што звук е ова бе? Шо инструмент е ова? Кавал? Едва неам музичко, имав петка пошто одев на хор. Патентирајте си го звукот на кавалот. Ери кавал! Е, Коле, motherfucker. Што се разлива? Книга! Книга! Кна, кна. Сериозно? Поуката од ова е што ги смирува луѓето. Мислам, у секоја можна смисла што ги смирува. Живели. Oh my God. Знаеме сите дека тоа не беше обична масажа, тоа беше предигра. Тоа беше предигра. Не знам што се дешава у затвор, најверојатно на Боки не му се дешава тоа, верувам дека во затвор имаш боле живот од мене дома. Не сакам да налагам повеќе. Даје. Знаеш дека мразам кога ми правиш така. Не веруваш, а знаеш искрено те сакам. Не помислувам на друга. Оди звезда да ти јебам. За себе само би те чувам. Kill, motherfucker. Ако ме мислиш сега, јави, јави, јави ми. Ако ти требам, само јави, јави, јави ми. Да нема причина, ти не бара изговори. Јави, јави, јави. Многу дешавки да ти имаме уклучено. Ова се сите хајлајти на 2019 што се десија. Со Панчо и Горас што се качија, со Перо Антич да ти имам на Златна бубамара. Што е со Бокс Мечов? Што е со Бок? Како се викаше овој со наочари, бе? Кој е овој? Мицковски? Не знам, политичари за мене не се популарни личности, освен ако имаат изнад 30.000 следачи на Твитер. Сакам да проверам колку имаат, пошто се кладам дека некој има повеќе од 30.000. Јас мислам дека фейк профилот на Заев има повеќе од 30.000. Ако нема, заслужува. Јави, јави, јави ми ти. Колку би сакал се да трае, колку те сакам, дали знаеш? И сега гледај ме во Oh my God. Колку е ова ретардирано! Колку би сакал се да трае, колку те сакам, дали знаеш? И сега гледај ме во Oh my God! Дали беше тоа Ноне? Што беше толкицка и со големи цицки, педер? И сега Зашто си ретардиран, Коле? Зашто си малку ретардиран? Ова е прешес. Браво. Те молам, само кажи, моја ли си? Иако бевме странци, млади луди самци, нашите погледи не врзаа ко ланци. Знаеш ти, очите зборуваат гласно, кога во срцето е тивко и ладно. Браво, деца, ќе ме биде. Јави, јави, јави ми. Дали озбилно? Не си смешен, бе, батка. Не, реално, ако би морал да изберам некој идол од естрадава, ја би ги избрал К15, дефинитивно, тоа ти е хумор што ќе остане evergreen за секад. Никад нема да им стане чизи хуморот, као и после 50 години да ги гледам ќе ми биде кул тој хумор. Валјда тоа сака да каже дека не си смешен, у смисла као пичко. Пичко, ние сме смешни. Ова твое, ова е, мора да биде смешно. Ние сме смешни, смешни. Ние сме OG. Не, не ми се верува, верувам дека К15 би го испоштувале Жаре. Јави ми, ако ти требам, само јави, јави, јави ми. 3 на 1. Причина ти не бара изговори, само ти јави, јави, јави. Тоа беше толку рандом. Тоа беше толку рандом и јако. Зашто уопште има Вселенски брод? Damn, добри детали у пичку матер. Многу добри детали. Oh my God. Леле, Игор се коцка! Би сакал се да трае, друга страна, ја ти имам стварно ме вајба. Најсериозно. Очи, гледај ме ти, гледај ти во нив, види светот мој си, колку би сакал се да трае. Колку те сакам, дали знаеш? И сега гледај ме. Зашто е ле? Oh my God! Колку рандом срање има! Го обожавам. Е, Марко! Колку те сакам да Кика, Кика, тоа бевме ние! Кика, ова сме јас и ти! Кика, ова сме јас и ти! И собата или ја? Раде! Раде го има! Раде, педери, тебе те има! Раде падна! Немој да паѓаш, молим те! Колку би сакал се да трае. Колку Јас сум со солзи, окей? Ова сме јас и ти, да ти, буквално иста положба како што сме сега. Дем. Леле, луѓе се расплакаа. Не знам дали ќе се осети Ја не очекувам Чекај. такво нешто. Педер, сериозно, јас сум многу плачка, вчера се жалев дека сум плачка. Thank you. Ајде, доста солзи, ајде врати се на гледање. Кике се не може да се смири да ти ова. Доста капеш на паркетот, ќе се подигне. Дај ти капни ми на ко! Абе, градинарот цвеќето го расне да ти. Чекај, ти си градинарот или ти си цвеќето? Сега сум скроз збунет. Оу, ролплей, ролплей, мачко! Раде, сериозно, имаш некад паднато? Ich habe die Highschool abgebrochen. Еве ти, еве ти лайк. А, не е тоа. Ла, коли столе ги му Рик енд Морти стайл. И на многу пире имаме педер. Nice. I love this. Мислам, не дека сега се видов себе, па I love this. Сериозно, I love this. Као the whole thing. Во први редови сме. Ау, стварно? Во втори. Стварно сме биле на концертот, ја мислам дека се рандом луѓе. Ко Симпсонс ми е ова интрото да ти е ова. Со облациве. Ле, Драган, rest in peace. Јас сум speechless да ти е. Ја немам зборови. Ова е најдобриот спот што го имам гледано у последниве 3 години, сигурно. Ваков сличен стил на спот беше Тони Зен скандал, али ова ти е левели изнад, бе, педер. Ова е сериозна уметност. Песната баш како е добра, педер. Песната ме вајба, ова е педер, знаат ДНК да ти е ова. Озбилно, знаат да направат хит. Не, не, не ни сумњав. Јас стварно се осеќам испунето, педер, после ова. Не знам, мислам. Очито не знам да снимам вакви реакциони видеа, најверојатно заради тоа не ги ни снимам и не ја ни разбирам уметноста у нив, али ете, јеби га, мерак ми е ова што го снимив. Не знам, можда ја лошо изгледам, ама ова ми е стварно искрено тоа што го осеќам за песнава и за спотов. Јас сум фасциниран. Као, браво. Една од причините што многу го поштуем Панчо, прва работа тоа што со Андреј се, не знам колку, 15, не, беа поише, 17 можда години се на сцена, 20, немам појма, и се уште заедно, тоа е стварно, стварно достојно за почит, верујте ми, ако не сте биле, не сте работеле со некого, не знаете колку е тешко да се задржат толку исти интереси на едно место. Стварно, алал да им е пред се на ДНК што се конзистентни. И као уште прават срања, уште прават добри срања, не се ради реден. И колку што го знам Панчо, тоа што го знам, секад пробувал сите да ги испоштува и со овој спот на некој начин тоа го докажа. Мислам дека поуката од оваа песна и од овој спот е дека не мора секогаш да го сакаш тој што тебе те сака, али мора да го почитуваш тој што те почитува тебе. Сметам дека почитта е стварно најбитна. И ако оваа аналогија стварно функционира во светот, ја мислам дека Панчо треба да биде најпочитуваниот човек у Македонија. Ја мислам дека Панчо нема човек што не го поштуе да ти е ова. Не знам да снимам реакциони видеа, песната ми се свиѓа, спотот ми се свиѓа, нема да давам ја музички критики, пошто јас не сум образован музичар. Едноставно можам да кажам дека ми се свиѓа и тоа е тоа. Фала ви што гледавте видео, немојте да остане на ова, одете обавезно на ДНК каналот и гледајте го спотот, ставајте им лајк, затоа што стварно ова срање заслужува да ти е. Ова срање заслужува да биде лајкнато, ова срање заслужува да биде споделено и испоштувано. Се гледаме за брзо, педери. Колку би сакал се да трае, колку би сакал ти да знаеш. Сега гледај ме во очи, гледај ме ти. На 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 та на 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 на.